Добро вечер, почитувани гледачи, и добре дојдовте во празничното и линденско издание на локалните дијагонали на телевизија Орбис. Сето вредно за одбележување во седмицата која изминува, ќе имате можност да го погледнете ретроспективно во следните 50 минути. А и вечерва ќе ви понудиме сосема нови новинарски видувања на две актуелни теми. Останете со нас. Емисијата ја започуваме со две диаметрално спротивни приказни. Едната за несовесноста на граѓани кои во опасност доведуваат имоти и животи на свои соседи, а втората за интересот на младите за зачувување на традиционалните културни придобивки. Повеќе дециниската агонија на жителите од зградата на улицата Димче Лахчански број 49 кулминираше синоќа откако пожар го зафати станот на приземјето, каде според станарите живее лице кое повеќе пати ја загрозило безбедноста на сите станари. Од територијалната противпожарна единица пристигнале веднаш по избувнувањето на пожарот и тој бил за среќа навремено изгаснат и не се проширил во остатокот од зградата, иако од повисоките катови излегувал чад од становите. Лицето кое се наоѓало во станот било одведено од екипата на брза помош без никакви последици по неговото здравје. Жителите, видно вознемирени, го прокоментираа синокешниот пожар, кој за нив представува продолжение на серијата проблеми кои долги години ги имаат со соседот. Ова што го гледате позади мене не личи на 21 век. Ова значи не беше ниво камено доба. Значи човекот не знам како живеј воопшто, ради тоа што внатре нема ни санитарија никаква, нема вода, нема струја, паркетот му е цел откорен, значи си го гореше паркетот за да се топли на зима. Струја нема. Осеќаме, значи дека мириса готви човекот внатре, а како готви, тоа се знае. Ради мора да запалиш оган за да готвиш. Ние мислиме дека дојде пожаро од дали од тоа што има запалено да готви, ќумбе или цигара му има паднато. Значи ова е страшна работа. Страшна беше, имаше пожар. Тука дојде да гасне од противпожарните на служби. Нагоре се фати. Ако не реагира на време, ќе изгореше се. Петровски Ванѓеле, тој е станар. Преку Сизо го има земено стано и живе со син му тука, во стано. Меѓутоа, гледате што носи. Ова сето донесено е од него, со раце. Нема ни мотор, нема ни трактор, ништо нема, све на раце е донесено. И внатре може да видите, ако може да влезите, да видите што се случува. 300 болести може да се добие внатре. 300 болести. Не само болести, него и може и до друг пожар да избие. Депонија, измето што го прави со кантите, тука ги фрле под балкон, да чинят атнестарни да издваеме на балкон, да отвориме пенџера. Автоматски, јас 9 години сум тука, кајнив му поможам за да чинят. Па страни сте и алиштата да ги извеш, мириса на гнесоти. Нема туалет? Нема туалет, се и шолар, се извано. Ова не било прво опожарување на станот, а жителите од број 49 за да ги заштитат своите семејства, еднаш на своја рака со собствени средства го исчистиле станот, откаде била исфрлена огромна количина ѓубре. Но на бргу состојбата повторно била иста, па му ја затвориле влезната врата, стравувајќи од зарази и болести. Жителите велат дека со години бараат решение за проблемот по надлежните институции, но досега никој не им излегол во пресред да се реши случајот и лицето да биде згрижено во соодветно на институција. Мораше да дојди до ова, да се деси трагедија, за да надлежните покренат иницијатива да превземат нешто. До сега, 20 и кусур години, се бориме со овој проблем, никој не превзема ништо. Ни велат, ние не можеме да го изфрлиме, социјален случај е, ја си ја фрла топката од еден на друг, медицина на трудо ја фрла до СИЗО, СИЗО ја фрла до полицијата, полицијата до СУДО, СУДО не знам до Министерство, и до Министерство едовме до Скопје, и до сите работи, никој, значи, не ни поможи. Пред 3 години го исчистиме ова. Платиме сите станарите, собраме пари, платиме да се исчисти. Ко средиме стана, се го направиме како што треба. Поново се случува истата слика. Бараме преку институција, кај не појдовме, сегде. Никој не реагира ништо. Проблемот е 30 години. Никако не можеме да врешиме, сегде се обративме, али тоа е, мислам, највеќе. Па сегде до, мислам, тужевме си, да. Директорот на подрачната единица на Агенцијата за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор Иван Јолески денес беше отсутен од градот, но најави дека во текот на утрешниот ден ке се произнесе за овој случај.
Денешните млади се повеќе слушаат забавна музика, но делодни все уште почитуваат и ја негуваат нашата македонска музика. Од година во година се зголемува бројот на млади кои присуствуваат на работилници и разговараат на различни теми со цел да се едуцираат што повеќе за традиционалната музика и игра. Доказ за тоа е и семинарот за традиционална музика и игра кој се одржува по шести пат во рамките на фестивалот Илинденски денови. Ние денеска сме сведоци на семинарот дека има се повеќе млади луѓе, ова е шести поред и може да се каже дека овој семинар оваа година кулминира по бројот на слушателите, само заради тоа што се повеќе млади луѓе имаат интерес да доаѓаат и да се едуцираат. Доаѓаат да се едуцираат, доаѓаат да се социализираат, односно да разменат искуство во однос на традиционалната музика и игра. Многу ни е драго да Илинденски денови веќе по шести пат го организира овој фестивал и ние се надеваме дека се повеќе и повеќе ќе има голем интерес, само заради податокот, затоа што се повеќе кај нас мора да се пробуди на некој начин националната свест, односно да ја сакаме нашата македонска традиција, дали тука станува збор за песната, за играта, за носиите, за инструментите, значи ние како македонци со толку богата културна традиција е многу нормално да ја почитуваме, но и да ја негуваме, не само да ја почитуваме, таа мораме и да ја негуваме. Во последните години бројот на институции кои ја негуваат традиционалната музика и игра е зголемен. Последните години можам слободно да се пофалам, значи од 2001 година се отвори насоката во Средното музичко училиште Илија Николовски Луј во Скопје, се отвори насока за традиционална музика и игра. Во 2007 година на факултетот за музичко уметност при Универзитетот Гоце Делчев во Штип се отвори оддел за етнокорелогија. Тоа се две понови институции каде што навистина се ради еден зародиш на млад кадар, на кадар кои излегуваат нашите најдобри сценски презентери во однос на играта и песната и едни од нашите најдобри научници етнокорелози кои изучуваат традиционалната музика и игра. Од многу поодамна, 50-тите години, отворен е Институтот за фолклор кој ја негува, ја собира, ја анализира, ја разгледува македонската народна песна, игра, музика, народни везови, така да и постојат институции кои ја обработуваат. Исто така етнолошкиот музеј собира носиите од цела Македонија, етнолошките оддели при повеќето градови, од заводи и музеи во Македонија, така да постојат институции. Од денес до 1 август во Центарот за култура се одржува семинар за традиционална музика и игра. Целта е да се помогне на културно-уметничките друштва да можат полесно и попрофесионално да ги имплементираат методите и сегментите врзани со традиционалните вредности. Се учат најбитните сегменти на еден ансамбл, народни ора, народни инструменти, пеење и носии, а ќе се обработат и реализираат повеќе теми и работилници. Хепар центарот од Битола го одбележа светскиот ден за борба против хепатитот, обезбедувајќи современ апарат за бесплатно дијагностицирање на болеста. Заразата пак која наноза ја крена државата, се уште е без епилог. Надлежните и понатаму трагаат по изворот на листеријата. Во античкиот локалитет Хераклија пак епископската резиденција доби две нови соби. Следува рубриката Акценти. Пациентите со хепатит Б и С од Битола и Југозападна Македонија од денес до внедела имаат можност бесплатно да го испитаат степенот на оштетување на црниот дроб. Безболните прегледи на апаратот Фиброскен ќе ги изведува доктор од клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби од Скопје под надзор на представник на производителот Ехоскан од Франција. Се работи за апарат кој што овозможува безболно проценување на состојбата на црниот дроб кај пациентите, значи лесно транспортибилен, безболна метода која што ја заменува хепаталната биопсија, која што се уште е златен стандард во проценка на степенот на оштетување на црниот дроб, меѓутоа овај апарат, значи за многу кратко време, овозможува да добиеме резултат кој што ни помага во проценување на состојбата на црниот дроб и понатаму за третманот на пациентите со хепатитис Б и С. Апаратот по повод светскиот ден за борба против хепатит е привремена донација овозможена од невладината Хепар центар од Битола во соработка со здравствените власти од земјава и Европската асоцијација на пациенти со заболување на црниот дроб. Имаме чест да во Битолската болница добиеме за сега привремена донација на апарат за така наречена безболно скинирање на хепар за особи пациенти кои се заболени од хепатит Б и С. Апаратот доаѓа од Република Франција, Ехоскан компанија. Таа е производител на овие апарати и за
Ова пригода, посебно за светскиот ден на хепатито, привремени донации даде во повеќе балкански земји, исто така и надвор од Балканот. Сегде ке се гледат начините како дали тие ќе бидат трајни или полутрајни или само привремени. Ние сме една од тие земји избрана. Нашиот град ја имаше таја чест, ја го добивме овој апарат, се надевам дека ќе успееме значи да остане тука, така да добијат бенефит граѓаните од југозападниот дел на Република Македонија. Од инфективното одделение при клиничката болница во Битола велат бројот на заболени од хепатит се наоѓа во постојана прогресија. Изминативе 10 години бројот на лица што се лекуваат од хепатит С е зголемен и до 10 пати. Во бројките на заболени се сека година се повеќе и повеќе од хепатитис С. Ние бројката точно не можеме да ве дадеме, меѓутоа фактот е дека ако просечно годишно се секој 2004 еве компаративно се лекувале 20 пациенти. Сега од 2010, 8, 9, 10 на бројката на лекувани пациенти се движи од 12, па стигнато е до 20 број. Меѓутоа, бројот на пациенти кои што преку центарот за наркозависници ги пратиме, што се потенцијални кандидати, многу поголем и со овој современ начин на живење, ризикот за појава на хепатит С покрај младата популација пред С и ризикот за појава на дефинитивни хистолошки промени кај хепатит Б, кај повозрасната популација, доколку на време не се превземат соодветни мерки за пратени со соодветна апаратура, ќе биде се поголем и поголем. Апелираме, значи, до битолчани и до регионот денеска и утре, и овие денови и во наредните денови, ќе имаме бесплатни прегледи кои ќе се одвиваат во инфективното одделение. Значи тука како што посочија моите претходни соговорници, значи имавме тука и професорка која е тука ќе биде, која ги подучува, а исто така соработникот кој е дојден тука од Република Франција, значи помага при таа обука за барем еден од нашите доктори во Битола да добие еден сертификат кој понатаму би можел да го користи или управо во овој апарат. Според Светската здравствена организација, хепатитот е болест речиси идентично смртоносна како и сидата. Лани 1,5 милион луѓе починале од сида, а од 1,4 милиони починати од хепатит, 90% биле заразени со хепатит Б и С, кои се одговорни за 2/3 од случаите на рак на црниот дроб во светот. Според Агенцијата за храна и ветеринарство анализирани се околу 610 мостри на производи од месната и млечната индустрија. Во нив кај 23 производи постои овој вид на бактерија, но тие не се причинителите на конкретните заболувања, затоа што се со различен генотип. Кај заболените лица од листерија по направените анализи е утврдено дека биле заразени со листерија од ист генотип, што укажува дека предизвикувачот е идентичен кај сите нив, кој засега не се совпаѓа со анализираните примероци на храна. До сега генотипизација е направена на 16 од 23 позитивни мостри, додека на 8 е извршено квантитативно испитување, утврдување на количинската застапеност. Од позитивните примероци кај кои е утврдено присуство на листеријата, 15 се добиени во лабораториите на Институтот за јавно здравје, а 8 на ветеринарниот факултет, и тоа во примероци на мелено месо, свеж колбас, млечни производи и брисеви од работни површини од месарници. Сепак од агенцијата не открија за кои производи и месарници се работи, бидејќи пронајдената листерија била во минимални количини. Не сакаме да шпекулираме, сакаме да ги имаме сите информации, сакаме точната типизација да направиме за да бидеме сигурни дека предизвикувачот е тој. Пак ќе кажам, не значи во овој момент податоците ни кажуваат дека не можеме никако да го врземе со месната и млечната индустрија. Го има насекаде, треба да се види кои ќе бидат на тамошните чеки. Од Агенцијата за храна и ветеринарство информираа дека и покрај ваквите резултати, потрагата по производите од кои се заразиле лицата, како и оние кои представуваат опасност, ке продолжи и понатаму. Во наредниот период остануваат уште околу 150 примероци за анализа, а доколку не се утврди присуство на бактеријата во нив, од домашните ке се премине на испитување на увозните производи од млеко и месо, но и на овошјето и зеленчукот. Кај сировите производи, односно овошјето и зеленчукот, испитувањето ќе биде потешко поради откривањето на конкретните производители. Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Ден Рунтевски најави засилени и задолжителни контроли на увозните производи и контрола на секој производ кој ќе се увезе во земјава, а не како досега контролите да се прават по случаен избор. На секој новооткриен позитивен испитан примерок ќе се прави и генотипизација за да се открие конкретниот предизвикувач.
Во текот на вчерашниот ден заврши капиталниот проект за систематски археолошки истражувања на локалитетот Хераклеја. Годинава археолошките истражувања се извршуваа во епископската резиденција, односно незините граници кои при откривањето на овој објект од ранохристијанскиот период од 4. до 6. век не беа познати. Веќе со првите откопувања се пронајдоа и границите, а во рамките на годинешните истражувања беа пронајдени така наречените одаја 5 и одаја 6. При ископувањето на овие две одеи наидовме на два моменти. Во одеја 5 наидовме на раскршен мозаик. Кај нас веднаш се наметна прашањето дали е тоа мозаик од постоечки од одејата или од слејан од погорниот објект, односно базиликата што ја откривме претходните години. По стилот на обработката се работи за мозаик во Opus Tessalatum, наликува на тој мозаик од базиликата, но од друга страна пак и откриени се околу 3-4 квадрати на мозаик, може би, се наметнува прашањето, може би дека овај мозаик е и раскршен од оние бурни времења, и тоа конкретно од времето на Теодорих, кога ја распарчува, и разрушува, ја запалува цела Хераклеја, тоа е крајот на 5. век. Но со истражувањата обсежни на материјалот, ќе дојдеме и до конечна констатација. Во одајата 5 исто така биле пронајдени фрагменти од шишиња и прозорски стакла. Одајата 6 била многу напорна за ископување поради бројниот антички шут и античка варница, а биле пронајдени монети и керамика кои по анализата ќе се знае од кој период потекнуваат. Епископската резиденција е типичен објект со бунар на средина граден во дворот и објекти за спиење од околу. До сега се откриени 4 такви простории, ние продолживме 5-та и 6-та. Всушност, ние се надеваме дека до година и ке дооткриеме ова епископска резиденција, се надеваме дека на еден, барем од тие објекти, ке наидиме на мозаик, затоа што триклиниумот или трпезаријата на епископската резиденција е патосан со еден прекрасен мозаик и другите три простори се навистина со импресивни мозаици. Епископската резиденција се наоѓа во западниот дел на локалитетот Хераклеја и е особено важна за потврдување на христијанството и епископскиот карактер на локалитетот во ранохристијанскиот период. Многу е важно што тој период Хераклеја е главен епископски центар, еден од најзначајните епископски центри, и всушност уредувањето на Хераклеја е по тој пример. Хераклеја имала една епископска резиденција и многу бројни базилики. Со откривањето на базиликата од претходните години, бројката на базилики во Хераклеја се искачи на 5. Тоа е навистина една импресивна бројка и всушност бројка што покажува за значењето на епископскиот карактер на Хераклеја, кој што пак тоа е сето запишано во црковните книги. Во црковните книги, во соборите црковни е запишано присуството на имиња на епископи од Хераклеја, дури некогаш тие епископи биле заменици на викарите од Солун. Тој е многу значаен момент за развојот на и ширењето на христијанството во овие крајеви. Проектот за систематски истражувања кој започна во 2008 година е финансиран од владата на Република Македонија во координација со Управата за заштита на културното наследство под раководство на доктор Виктор Лилчич. И во наредните 4 години владата ќе продолжи со финансирање на овој капитален проект за истражување на локалитетот Хераклеја. На Македонија и треба промоција во светот ако сака да привлече повеќе туристи, порача генералниот секретар на Светската туристичка организација при Обединетите нации, но забележа и дека потребни се инвестиции пред се во инфраструктурата. Чекор напред токму на оваа тема, државата треба да направи следната година, за кога е најавена реконструкција на патниот правец Битола-Ресен. Престојот во Македонија ќе го паметам додека сум жив. Земјата изобилува со прекрасни места и луѓе, но за жал малкумина во светот знаат за нив.
За да привлече повеќе туристи, на Македонија час поскоро и треба промоција, порача генералниот секретар на Светската туристичка организација Талеб Рифаи на предавањето што го одржа на Универзитетот за туризам и менеджмент во Скопје. This is a country of great, great potentials. Ова е земја со огромни можности, но потенцијалите се уште не се целосно искористени и не се ставени во функција на доброто на земјата, економијата и општествениот развој. Она што на Македонија најмногу и треба е да ја знаат во светот и треба многу едноставната порака «Дојдете во Македонија». Оваа порака не одзвонува доволно силно во светот. Мислам дека најзначајниот предизвик на Македонија е промоцијата. Се разбира, понудата мора да се подобрува, производите мора да се развиваат понатаму, но прво светот мора да ја чуе пораката «Дојдете во Македонија». Во мај годинава Државниот завод за статистика регистрира 76.419 туристи кои оствариле 171.097 ноќевања во однос на истиот месец од минатата година за 13% е зголемен бројот на туристи, додека пак ноќевањата се зголемиле за 12,5%. Трендот на зголемен број странски туристи за сметка на домашните, Рифаи вели, не е само македонски, туку европски феномен. This is a European phenomenon all through. Во Шпанија се случува истото. Има огромен пораст на странскиот туризам, но и пат на домашниот туризам, поради тоа што куповната моќ на домашните пазари е намалена ширум Европа поради економската ситуација. Меѓународната понуда станува многу конкурентна и таа ја спасува економијата. Тоа не е само македонски феномен, туку европски, и се случува во многу делови на Европа. Предходно, тој се сретна во македонската влада со премиерот Никола Груевски. Владата соопшти дека премиерот истакнал дека се работи на обезбедување на подобрување на туристичките услуги и туристичката инфраструктура. Предвидени се повеќе проекти за развој на алтернативниот, руралниот, како и бањскиот, здравствениот и рекреативниот туризам, му предочил премиерот Груевски на Рифаи. Бројните мерки кои се преземаа на тој план придонесоа туризмот во Република Македонија да е еден од брзо растечките сектори во земјата, истакна Груевски. На тоа поле се преземаат повеќе мерки и инвестиции, како што се намалување на стапката на ДДВ од 18 на 5% за туристичките услуги, субвенционирање на организиран странски туристички промет и субвенционирање на ниско буџетни летови до повеќе дестинации во Европа. Развивање на концепт за туристички развојни зони, реализирани се бројни проекти за подобрување на туристичката инфраструктура преку изградба и реконструкција на патишта, плажи, скијачки терени и други. Рекол премиерот Никола Груевски на средбата се наведува во соопштението од владата на Република Македонија. Законот предвидува вкупна изградба на 112 километри нови патишта во Македонија во вредност од 52 милиони евра. За патниот правец Охрид-Битола опфатен е потегот од превојот Буково до Ресен и Битола-Макази Ресен. Првиот дел од проектот е наменет за градежни работи и притоа ќе се реконструираат 112 километри магистрални и регионални делници кои ги предложи јавното претпријатие за државни патишта. Во првата година ќе се рехабилитираат три патишта, и тоа Битола-Макази, Ресен-Буково и Бошков-Мост-Дебар. Од втората до петтата година од проектот ќе се реконструираат патишта во договор со Светската банка по предлог на јавното предпријатие Државни патишта. Вториот дел се однесува на институционално управување и зајакнување на проектот. Информацијата за изградба на новиот пат Охрид-Битола ја потврди пратеникот Александар Николовски на својот Facebook профил. Во собранието на Република Македонија дадовме поддршка на законот за гаранција на заем кај Светската банка, исклучително поволен со рок на враќање 23 години и 6 години грејс период. Најдоцна на почетокот на 2015-та почнува градбата со рок на изградба 1 година. Ова ќе значи силно поврзување на општините Струга, Вевчани, Дебарца, Охрид, Ресен и Битола. Изградбата на инфраструктурата во Охрид и петтата изборна единица беше мое најголемо ветување во изборите и драго ми е што се реализира, пишува на својот Facebook профил пратеникот Александар Николовски. Владата во соработка со јавното предпријатие Државни патишта за рехабилитација на магистралните и регионалните патишта обезбеди заем од Светската банка во износ од 52 милиони евра, преку чија реализација ќе се подобри поврзаноста на избрани магистрални и регионални патишта со коридорите 8 и 10 и подобрување на безбедноста на патиштата ширум државата. На третиот ден од големиот верски празник Рамазан Байрам, градоначалникот на општина Битола ја посети исламската верска заедница во градот, од каде заедно со битолскиот муфтија испратија порака за соживот во мир и просперитет. Средбата пак со јапонската делегација која учествуваше на Илинденски денови ја отвора вратата за прва соработка на општина Битола со општина од Јапонија. Топло добре дојде и традиционална рамазанска закуска баклава го пречекаа градоначалникот на општина Битола Владимир Талески во исламската верска заедница во старата битолска чаршија.
На неговиот домакин муфтијата Плуми Велију и на сите припадници на исламската вероисповед во Битола, градоначалникот им посака убави празнични денови. За нас како муфтиство на исламска верска заедница Битола, исто така како муслимани на општина Битола, е посебна чест што денес во просторите на муфтиството го имаме градоначалникот доктор Владимир Сталевски со неговите соработници, кој дојде да ни укажи исто така посебна чест, да ни го честита големиот муслимански празник Рамазан Байрам, кој протече во една многу убава атмосфера, предходеше целиот месец на Рамазан, месецот на постот, кој исто така го обележавме со многу различни активности, свечености и церемонија во градот Битола. Секако дека сите тие активности беа попратени со заедничката соработка со општината, односно конкретно со градоначалникот на Битола, доктор Владимир Талевски, кој исто така во моје име, име на муфтиството и име на сите граѓани припадници на исламот на Битола, му се заблагодаруваме за поддршката која перманентно, секогаш ја имаме безрезервно. Ја користам оваа можност да го честитам големиот празник Рамазан Байрам на сите наши граѓани од муслиманската вероисповед и се разбира посебно на муфтијата Плуми Велију со кого што имаме одлична соработка. Чест ми е денеска што сме заедно овде, бидејќи изминатиот период, како и сега, одлично соработуваме, се договараме за најважните стратешки работи што мислиме дека се добри за нашиот град. Го честитам празникот, им посакувам здравје, радост, среќа, мир и се разбира уште поубав живот во нашиот град. Зад затворени врати, Талевски и Велију разговараа за можностите соработката да се интензивира. Посредбата битолскиот градоначалник обелодени дека муфтијата изминатиот период постојано посредува меѓу локалната самуправа и бизнисмени од градот и стопанственици од Турција. Прва по конкретна соработка се очекува со збратимената бурса. Мислам дека сега се создадени одлични услови за една вистинска динамична соработка, така што планираме да го поканиме градоначалникот на Бурса во Битола и се разбира една наша делегација од Битола да отпатува во Бурса, затоа што искуството што го има Бурса и Турција се вкупно, многу ќе биде значајно за Битола и се разбира за Република Македонија. Вие знаете дека Турција последниве години, повеќе години, на вистина има голем економски развој, тоа е многу значајно за нас и секако вид контакт и соработка со било кој од општините од Република Турција ние добре дојдена. Во таа смисла му благодарам на Плуми за тоа што тој 100% се стави на располагање во секако вид на соработка, а се разбира и во заштита на културното наследство што го има Битола. Со посредство на битолскиот муфтија, еден од најзначајните споменици на културата во Битола од отоманскиот период, Исак џамијата, се реконструира со средства од Република Турција. Македонија и Јапонија ги поврзуваат многу повеќе работи од колку што може да се замисли, а Битола и Кумагаја ќе бидат првите две општини од овие земји кои ќе потврдат дека соработка е возможна дури и на толку голема далечина. Тоа е впечатокот од денешната по многу нешта необична средба на градоначалникот Владимир Талевски со представници на игрорната група од Јапонија која учествува на Илинденски денови и Битвест. Необична бидејќи за сите присутни во кабинетот, беше изненадување фактот што македонското кирилско писмо е бум меѓу младите во Јапонија. Нихон дева као мози то јотте, соно македонија на мози ја цкатте, иронна хиожо о цкутте са. Мина ни ко мејл де комуникејшн о торимас. Сега не постои ни еден млад човек во Јапонија кој што не користи iPhone или сличен начин на комуникација. Телефоните веќе не се користат, него се се мејлува, пошто е полесно. Ние кога зборуваме да не пишуваме многу текст, нашите емоции и она што сакаме да го искажеме со зборови, го пишуваме со знаци. Јас се изненадив да откријам дека во Македонија знаците што имаат најголем бум, како Б, Ж, Ф, З и Д, Ш, Ч, се типично македонски букви кои што потекнуваат од кирилицата, а не се користат ни во Бугарија, ни во Грција. Ние овие букви не ги гледаме како букви, него како символи да изразиме одредена емоција. Јас првпат во Македонија откривам не само дека се тоа македонски, него дека имаат и специфичен одреден звук во позадина. И сето тоа доби нова релација, тоа би сакала да го пренесам таму, пошто во последните неколку години вашите букви се бум меѓу младите во Јапонија. Кога
јас бев во основна школа, прв пат почнав да пишувам мејлови со вашите букви. Јас долго време ги користам, но сега не постои ни дете во Јапонија што поседува мобилен, а не знае да ги пишува вашите букви. Уште понеобично беше откритието дека во делови од Северна Јапонија, афирмативниот предлог да од македонскиот јазик има идентичен изговор и значење. Нишимонайбон одориというのを踊らせていただいてます. Овде го водев Нишимонайбон одори танцот во нашата програма во Битфест и Лигденски денови. Потекнува од Акита префектура, општина, каде што јас сум исто родом. Во мојот роден крај, кога ќе кажеме на наш акцент, да-да, иначе на јапонски се вели со-со, не да-да, само кајнив се вели да-да. Да-да, да-да. Значи, исто како и кај вас, да-да, така е, со-со, така е. На вистина би ги искористила зборовите на градоначалникот дека светот е мал. Кулминација на необичните откритија што ја поврзуваат Македонија и Јапонија беше идентичниот симбол што една од членовите на делегацијата го имаше на својот појас и симболот насликан на една од сликите што го красат кабинетот на битолскиот градоначалник. Оно оби ва, такси на хаха но моно де гозаймаште, гара тоште, а со кони илигучи на токоро на кабе ни какатте та котобуки тоју ѓи ни нитемашта, но де омуаза аташи ва кандо. Овој колан се предава од прабаба на баба, од баба на мајка и јас така го добив и од својата мајка. Е нешто што заедно со носијата се предава од генерација на генерација по женска линија. Тоа е символот на моето семејство, значи долговечност и добра стрејќа. Јас се изненадив кога влегов во вашата канцеларија и кога го видов истиот символ на дзидот. А тоа е кајна со свари друг симбол од рано христијанство, а значи исто долговечност и добра стрејќа. Јапонските играорци се наоѓаат во Битола благодарение на нашата сограѓанка Марина Сејто, која пред 15 на години заминала во земјата на Изгрей Сонцето. Во тоа време била една од тројцата македонци во Јапонија. Денес ги има седуммина, но јапонците се уште не чуле за Македонија. Нејзината длабока историја и богата традиција. Се погоди во времето, во првите години кога бев јас, да се направи филмот за Александар Македонски и за мајка Тереза. И меѓу моите пријатели со кои што комунициравме на таа тема, пошто тогаш беше популарен и филмот, почнав да добивам покани да ја презентирам Македонија во различни општини ни Токио, а потоа и пошироко како Нагоја, Нагасаки, Кобе, Кјото и така натаму. Јапонците побудуваат голем интерес за се она што има како она богатство што го имаме ние, природа, органска храна, култура, традиција, историја. Јапонците се многу, како да кажам, гостопримлив народ, многу учтив и поштен народ. Мене ми беше многу драго и со полно срце, без да размислувам, да се впуштам од една акција во друга акција, во трета акција, така контактите се ширеа се повеќе и повеќе и станав дел од групата Мултикултурна комуникација. Сега сум еден од трите лидери, топ лидери на Мултикултурна комуникација во Комагаја и таа позиција ја искористив за да направам контакт со нашиот град и градоначалник, за да ја прво преку културата, нивната и нашата, спојувањето на двете култури и нивното представување во Битола го отвориме патот за понатамошна соработка и во едно војнина може би збратимени градови и повеќе економска соработка, инвестиција во нашата индустријска зона и така натаму. Промоција и рекламирање на убавините на Македонија може да привлечат голем број туристи од Јапонија во земјава, вели Учида Јеко, членка на делегацијата. Ето Македонија но кото を知らせるためにはそうですね。やはり、やせいずねなりでかえなとうこばは、ぜみやそとうこぼがたこたらなみえとうこのごねぽずなた。しとびれくら、しとびえ、しとびびろないとぶら technika、だせぷれぜみざ、わしゃたぜみやだしたねぽぽずなたかいなす、え、directno だやなぱんねてなしゃたわだ、ぼかんせらりて、おっ governi za turist。Следно, следно, напад по напад. Я с кеви стоям на располагање и ке направам се што е во рамките на мојата можност. Градоначалникот Владимир Талевски очекува делегацијата од Кумагаја да отвори пат за соработка меѓу двете општини. Посети на делегации на локалните самоуправи на највисоко ниво ке биде првиот чекор.
како што слушнавте и самите, веќе имаме покана во април да отпатуваме во Кумагаја, таму е период на цветање на црешите. И тимат, молам? Фестивалот на цветењето на црешите. Ќе видиме како ќе излезат работите, меѓутоа веќе поканата ја пративме и официјално ќе испратиме денеска до градоначалникот, ќе го поканиме на 4 ноември, на денот на Битола, доколку е во можност да дојде или да испрати некого, така што расположението е за, како што викаме, збратимување. Значи, кај нив, доколку дојде до збратимување, тогаш веќе ќе се обезбедиме со една голема можност да се презентираме со нашите услови, со нашите потреби. Исто така и тие, што е она што би го понудиле и едноставно да видиме дали ќе најдеме некоја релација. Мислам дека е големо богатство тоа за Битола и тоа уште наш потврдува дека Битола од секогаш била, значи, мултикултурен, мултинационален град, град кој што ги има разбирање за сите и сака дружење со сите. Значи, отвореноста што ја имаме како Битола, ни ги донесе и нашите представници од Кумагаја, од далечната Јапонија. Јапонците вечерва настапуваат на интернационалната вечер што ќе ги затвори 44-тите и линденски денови во Битола. Подпелистерското село Трново денес беше домакин на првата се македонска средба која од годинава ги обедини 43-тата македонска селеничка и 34-тата погранична средба на македонците од егејскиот дел на Македонија. Организаторите порачаа сите македонци да го следат примерот на организациите што обединети настапуваат во заедничката цел – просперитетна Македонија. Подпелистерското село Трново денес беше домакин на првата се македонска средба која од годинава ги обединува македонската и селеничка и пограничната на македонците од егејскиот дел на Македонија. Од дворот на храмот Успение на Пресвета Богородица, говорниците упатија силни пораки за обединување кое ќе донесе подобро утре за Република Македонија. Ако или ден 1903-та е македонски духовен вруток и двигател, ако Асном 1944-та е македонска историска победа, а 8 септември 1991-та е раѓањето на македонската независност, тогаш сите македонци насекаде во светот ќе потврдат дека ова се најбитните датуми за нашата држава и нашиот народ, кои секогаш ќе останат вечни и ќе се слават. Секоја упатена реченица за обединување сега има вистинска смисла. Македонците не само духовно, туку реално и вистински се обединуваат. И веројатно требаше тој повик да тргне од овде, од ова свето место, за да почнат и одредени процеси да се менуваат и низ Европа, и низ светот, и во нашето потесно обкружување. И година во Трново прозвучија пораките за безусловен прекин на преговорите за името со Република Грција и решавање на македонското прашање со директно учество на земјава. Македонија е под агресија на Атина за промена на државното име Македонија. Од етнологија, Македонија да ја сведе на чиста географија. Македонија е под агресија на Бугарија за промена на македонската историја. Македонија е под агресија на Србија за црковна јурисдикција над мајката црква Охридската архиепископија и патриаршија. Разговорите за промена на државното име се срам и значат окупација на македонската нација. Повикуваме на семакедонско обединување за одбрана на државното име Македонија и името на македонскиот народ и јазик. Само обединети и единствени ќе останеме центар на Балканот и клубка на културата во Европа. Само обединети и единствени можеме да ја сочуваме татковината и слободата, да ја сочуваме нашата Македонија. Семакедонската и линденска средба во Битолско Трново, освен обединување на здруженијата кои до лани се собираа под Пелистер во рокот една недела, не донесе ништо ново. Истите веќе изветвени пораки можеа да се чујат и овој пат, а масовноста која годинава ја обезбеди покровителот на манифестацијата, градоначалникот Владимир Талески, остана непосведочен од државниот врв на републиката. Во првиот ред имаше лица кои немаат ништо заедничко со Битола, а се чини врв на пропустите на организаторите беше благословувањето на средбата од страна на Никодим Царкњас. Чудни траги на небото, особено во попладневните часови, стана вообичаена појава за Битола, но ретко кој до предизвестно време се прашуваше за какви авиони се работи.
Изминативе неколку денови, германската јавноста, потоа и Обединетите нации, решија да проговорат за така наречените chemtrails или хемиски траги, кои до вчера важеа само за теории на заговор. Деталите во свртот што следува. Сте ги забележале ли во последно време чудните траги што го параат небото над Битола? Особено во попладневните часови, сте ги виделе ли белите траги, не бара некој со спрей го попрскал небесниот свод. Освен битолчани, сведоци на невообичаената глетка се и жители на Волково, Скопје, Велес, Прилеп. Социјалните мрежи се преплавени со фотографии на кои трагите лесно може да се споредат и уште полесно може да се заклучи дека секаде се идентични. Станали македонското небо, омилен коридор за авионски летови или се работи за уште една мистерија, која во фокусот го има здравјето на граѓаните, наречена chemtrails или хемиски траги. Мало истражување на интернет ќе ви понуди информации кои ем тешко се селектираат, ем длабоко вознемируваат. Веднаш ви станува јасно дека оваа појава не е само македонска, туку мака мачат да одговорат за што се работи сите балкански земји. Некои извори тврдат дека трагите се присутни во сите НАТО земји членки и подписници на партнерството за мир. Сепак многу поважно од тоа каде ги има е прашањето за какви траги се работи. Хрватскиот портал Almahr тврди дека тоа што го гледаме на небото, а што изгледа многу чудно, се форми на траги кои настануваат од издувните вентили на авионите, наречени chemtrails или хемиски траги. Нормалните траги на надморска височина над 10.000 метри се претвораат во ледени кристали и можат да се одржат во воздухот најмногу 20 минути, што е својствено за обичните конвенционални кондензацијски траги или contrails. Спротивно на нив, хемиските траги остануваат да висат во воздухот со часови, без да се расплинат, а потоа полека се шират и поврзуваат и обично формираат мрежа или форми кои не би ги очекувале од обичните млазни авиони. Поголема група на луѓе што ги следи овие небески активности во САД зела примероци од овие траги и според нодите од некои приватни лаборатории, во нив се ногиат различни биолошки и патогени агенси, од микроорганизми па се до одредени метали како што се соли на бариум и алуминиумските честички со микронски димензии. Испитувања откриле дека хемиските траги во најголем дел се состојат од алуминиум оксид, соли на бариум, дибромоетан, канцерогени додатоци за гориво и инсектициди, влакнести материјали со кафеава боја. Едно истражување, повторно во САД, ја наметнало можноста паѓачката завеса од лепливите хемикалии и микровлакна да повлекува на земјата колонии на бактерии, вируси и габи кои живеат во горните делови на атмосферата, каде што мутираат под влијание на силно ултравиолетово зрачење, директно влијаеки врз здравјето на граѓаните. Научниците кои се занимаваат со истражување на оваа проблематика тврдат дека најчестите симптоми пријавени од страна на сведоците на chemtrails се постојана кашлица, проблеми на горните респираторни и дигестивни нарушувања, пневмонија, екстремен замор, летаргија, вртоглавица, дезориентација, тешка главоболка, болки во зглобовите и мускулите, вкочанет врат, крварење од носот, депресија, анксиозност, губење на контролата на мочниот меур и нервозни тикови. Симптомите особено влијаат на старите и лица со ослабнат имунитет, како и на децата. Оваа за многумина контроверзна тема, која пред извесен период заврши и во Хрватскиот парламент, ја надмина обичната теорија на заговор, зашто сведочат извештаите од медиумите кои минатата година ја објавија веста дека Белата куќа, поточно Џон Холдрен, раководител за наука во администрацијата на Обама, призна дека има тајна програма за третирање на атмосферата со тешки метали за да се неутрализираат негативните ефекти на сонцето. И додека многумина не веруваат дека необележани авиони кружат по небото и ја запрашуваат атмосферата со отрови, националната германска телевизија ZDF во ударен термин емитуваше емисија за опасните траги на авионите. Во западноевропските земји за овие појави засега молчат и владите и надлежните организации за заштита на животната средина. Битолчани по навика молчат за се, па ништо чудно и ова опасност за која предупредуваат светските медиуми да ја одлежиме, пиејќи го спокојно кафето на широк сокак. Ние досега не смогнавме сили да ги откриеме загадувачите на воздухот за кои се сомневаме дека секојдневно не трујат, тука, на земјата, каму ли да реагираме за траги што авиони ги оставале на небото. Ке се живее додека е пишано и на јубавата утеха, а дали живееме обсипени со отрови од небото, има кој да му ја дума. Ова лето, кое баш и не наликува на лето, уште еднаш ги отвори прашањата и дилемите за националната стратегија за туризам, иако во неа се предвидува развој на сите видови на туризам, како масовниот, руралниот, алтернативниот, зимскиот, винскиот, па дури и екотуризмот, и од сите овие видови туризам до 2015 година се очекуваат 4-5% во бруто домашниот производ, се чини дека тоа тешко ќе биде остварливо. Еве зошто.
Ова лето, кое баш и не наликува на лето, уште еднаш ги отвори прашањата и дилемите за националната стратегија за туризам. Иако во неа се предвидува развој на сите видови на туризам, како масовниот, руралниот, алтернативниот, зимскиот, винскиот, па дури и екотуризмот, од кој до 2015 година се очекува 4-5% во бруто домашниот производ да биде токму од оваа гранка, се чини дека тоа тешко ќе биде остварливо. Охрид деновиве што поради лошите временски услови, што поради високите цени повторно е празен. Да ги нема викендите, би бил уште попразен. Градот упорно се форсира како туристички бисер заедно со Скопје, особено по проектот Скопје 2014, што и не е некоја грешка. Напротив, камо да ги има туристите и камо да остануваат и летуваат во Охрид. Сепак, анализирајќи и познавајќи дека со децении наназад туристичката сезона во Охрид дури и во најдобрите временски услови трае 45 дена, убаво би било стратешки да се поентира дека во потек од 30 до 70 километри од Охрид може да има туристичка сезона од најмалку 150 дена. Веднаш се поставува прашањето каде и како. На овој потек, од само толкава мала оддалеченост од Охрид, се наоѓаат две планини со алпски карактеристики и едно прекрасно езеро, со невидена природа околу себе. Од тука логички се наметнува прашањето, зошто пред се во националната стратегија, а потоа и во општинските, не се стави акцент и не се форсираат токму овие места. Акцискиот план на стратегијата за развој на туризмот е поделен на национално и на локално ниво. На национално ниво се определени конкретни мерки и активности за чија имплементација се задолжени одредени министерства. На локално ниво во соработка со ЗЕЛС, планот предвидува да им се укаже на општините да почнат со имплементација на стратегијата за туризам. Минатата година, Општина Битола ја промовираше собствената стратегија за развој на туризмот, во која акцентот беше ставен на подобрувањата во туристичката инфраструктура и креирањето на нови туристички производи. Културата е можеби основниот двигател на туризмот во градот, но потребно е да се прошират дејностите во повеќе насоки. Деновиве јавноста во Битола ја бранува иницијативата «Сакаме стадион во Битола». Сите сакаме, но не само стадион и дали е тоа приоритет. Зошто, например, не сакаме жичара на Пелистер, која ќе не спои со Преспа. Затоа постои готов проект кој чека пари и реализација, па наместо пари за жичара на Водно, да се одвојат за жичари на Пелистер и Галичица. Ако тоа го имаме, големите брендови и миња сами ќе посакаат да дојдат. Инвеститорите знаат да намирисаат добра сделка, но за тоа им треба добра понуда. Зимскиот туризам не е надреализам на вакво богатство како што го има Битола и Преспа. Или пак, зошто не сакаме подобри сместувачки капацитети, кои би ги задоволиле апетитите на бројните гости во градот во летната сезона. Е сега прашање е што ќе прават тие сместувачки капацитети од октомври до мај. Затоа е потребна стратегија и координираност. И затоа тие 150 дена активна туристичка сезона не се неостварливи за Битолско-Преспанскиот регион. Владата мора да има соработка со локалната власт и на полето на туризмот, а локалната добро да ги одреди своите приоритети и да ги турка на реализација пред владата. Само така со заеднички сили ќе можеме да се подпреме на туризмот како гранка, која ќе носи реални и остварливи 6% од бруто домашниот производ и како еден од начините да го промовираме своето богатство пред светот. Така и помладата генерација, наместо да се воодушевува на предностите на останатите земји и да бара начин како побргу да се исели од Македонија, ќе ги знае и почитува вредностите на собствената земја, секако ако тоа и биде понудено. Тука е крајот на денешното издание на Локалните дијагонали. Ви посакувам пријатна празнична вечер. Се гледаме во истото време, на истото место, за 7 дена.